Не се смрзнавме зимава. Немаше недостаток на електрична енергија, немаше рестрикции трчање кај пријатели за готвење и топол бојлер. Не се случи никаква особена апокалипса, освен она која удри по нашиот семеен буџет и джеп. Поскапе енергенсите, храната, транспортот и прилично се друго. Но оно што дефинитивно се смени е начинот на кој размислуваме. За прв пат и најнезаинтересираните меѓу нас почнаа да стануваат експерти за енергетска политика, климатски промени, производство и транспорт на електрична енергија и секако руски газ и глобални геополитички прашања врзани за енергетската дипломатија. Да беше некое друго време, човек можеше да помисли дека Македонија е место со најмногу информирани граѓани од областа на енергетиката. Меѓутоа не е друго време, ова во кое живееме не натера од зорт да се едуцираме за работи кои мислевме дека се интересни само за ману, неколку факултети при 2-3 универзитети во земјава и ретки ентузијасти кои полулаички се занимаваат со енергетска политика. И во тој хаос од информации, додатно страстрени од војната во Украина, ги изгубивме вистинските информации предвид. Колку сме енергетски независни како држава, имаме ли план за енергетска одржливост, инвестираме ли во обновливи извори или вечно ќе сметаме на јагленот и мазутот како извор на енергија. Не помалку битни се прашањата за тоа зошто поскапе струјата, како побогу се утврдува нејзината цена или Марко пак седнал и сосема сам сонил колкава треба таа да биде и најважното, дали и кога ќе може моето семејство да произведува струја со цел еднаш за секогаш да им кажам чао на Евана. За овие многу сериозни прашања разговараме со доктор Наташа Марковска, професор при Истражувачкиот центар за енергетика и одржлив развој при МАНУ, и магистар Марко Бислимовски, директор на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија. За сите климатски скептици кои не веруваат во климатските промени, се сомневаат во негативните ефекти на карбонските емисии, можеме ли да објасниме накратко како се мерат климатските промени и кои се основните показатели кои индицираат промени на глобално ниво? Можеме ли да се осврнеме на научна методологија, но и на алармантноста на ситуацијата глобално? Меѓувладиниот панел за климатски промени приближно секоја декада усвојува извештаи врз основа на релевантни научни истражувања, кои што се објавени во врвни научни списанија и кои поминуваат ригорозни рецензии. Овие извештаи се одобруваат од националните влади и служат како основа за информирање на одлуките и политиките во врска со климатските промени. Така, во 21-та година, меѓувладиниот панел го објави својот извештај 6-ти поред климатски промени 21, во кој првата група работеше на физичките основи на климатските промени. И тој ги обединува, значи ги сумира последните релевантни научни резултати во врска со состојбите на климата и тие на вистина се алармантни. Главниот заклучок, што всушност е прва реченица од резимето за креаторите на политики, гласи дека недвосмислено е дека човечкото влијание ги загрева атмосферата, океаните и копното. Извештајот, значи, ја покажува брзата промена во климата предизвикана од човекот низ неколку параметри. Ке ги спомнам, значи, концентрацијата на јаглероден диоксид во атмосферата е највисока во последните 2 милиони години. Да. Понатаму, порастот на нивото на морето е најбрз во последните 3000 години, а арктичкиот леденик е на највисоко ниво во последните 1000 години. Така да, науката даде многу појасна слика за минатото, сегашноста и иднината на климата, што е од суштинско значење за разбирање каде се движиме, што може да се направи и како може да се подготвиме. Република Северна Македонија според податоците на Меѓународната заедница за обновлива енергија за 2020 година произведува струја која ни доаѓа од во 72% од необновливи извори, значи фосилни горива, и само 28% од обновливи извори. Во овие 28% енергијата добиена од користење водни извори, хидроелектрани, влегува со 24%, додека ветерот влегува само со 2%, а соларната е на занемарливо ниво. Иако се податоците малку веќе застарени, сега сме сепак 2023, дали токму во промената на овие проценти лежи клучот на македонската енергетска независност, но и декарбонизација,
И кој е клучниот сегмент во кој треба да се инвестира долгорочно? Глобалната енергетска криза ги внесе обновливи извори на енергија во извонредна нова фаза на уште побрз раст. И според најновото издание на годишниот извештај на Меѓународната агенција за енергетика за секторот обновливи извори на енергија, светот е подготвен да даде онолку енергија од обновливи извори во следните 5 години, како што тоа го направи во претходните 20 години. Така. Сега, глобалниот капацитет, значи за обновлива електрична енергија сега се очекува да порасне за околу 2400 гигавати во периодот 22-27 и тој износ е еднаков, значи на целиот капацитет за производство на електрична енергија инсталиран денес во Кина. Так. Чисто да се добие колку тоа е Так, голем. каква е магнитудата, да? Да. И ова масовно очекувано зголемување е за 30% повисоко од растот што беше предвиден пред само една година. Една година. Што зборува само за тоа колку брзо владите се фокусираа на политиките за обновливи извори на енергија. И извештајот исто така открива дека над 90% од новите капацитети за производство на електрична енергија во следните 5 години ќе бидат базирани на обновливи и практично до почетокот на 25-та година ќе го надминат јагленот и ќе станат најголем извор на електрична енергија. Во однос на ова, кај нас постои едно расширено мислење дека гасификацијата е магично решение, преку кое може да се дојде до ефтин енергетски ресурс, иако и овој план не е најуспешно спроведен до сега, кај нас зборувам секако за инсталирање на таа мрежа која треба да обезбеди гасификација. Сепак, до некаде добрата вест е дека и природниот газ се смета за транзиционен енергетски ресурс, односно научниците кои се бават со енергетика и прават долгорочни одржливи стратегии не го сметаат за одржливо решение. Дали е така и колкава е важноста на достапност до ефтин природен газ за нашата држава? Ке кажам повторно, конфликтот во Украина доведе до радикални промени во перцепцијата за газот. Тој ниту е ефтин енергетски ресурс, ниту пак обезбедува сигурност во снабдувањето со енергија. Значи стана скап и недостапен. Така, и не постои ништо поскапо од она врз што немате контрола, така. Така е. Сега, според тоа и атрибутот што го спомнавте, транзиционно гориво, се повеќе избледнува. Улогата на газот во идниот енергетски систем би била единствено како гориво во капацитети за производство на електрична енергија и високо ефикасни когенеративни постројки во индустријата и за централно грејење. Кога сме веќе кај енергенсите и нивната долгорочна употреба, како би се отвивала енергетската транзиција кај нас па и на глобално ниво со оглед на тоа дека за нашите граѓани од голема важност дебатата за самостојно производство на струја во самите домаќинства, што е, ако не се лажам, едно од 4 Д принципи на енергетската транзиција. Дали можноста за производство на струја во секој домаќинство преку децентрализација, така наречена, на енергетскиот систем, може да стане реалност во Република Северна Македонија? Успешноста на енергетската транзиција е условена од паралелното движење по сите 4 Д димензии. Еве сега да ги спомнеме, значи ДД енергетизација, енергетска ефикасност, што значи да се користат што помалку енергија за задоволување на потребите, но и во производствените процеси. А тоа би значело користење на поефикасни технологии и процеси, но исто така и промени во однесувањето, во сваќањата и вредносните системи. Втората Д димензија, декарбонизација, значи задоволување на потребите од енергија преку чисти извори на енергија. Дигитализација, значи продор на информацијски и комуникацијски технологии во енергетскиот сектор, кои ќе овозможат паметно користење на енергијата, но и поголем продор на чистите извори на енергија. И, ја спомнавте, децентрализацијата, трошењето на енергијата таму каде што се произведува е еден од клучните начини да се постигне оптимален енергетски систем.
Is in the air for you and me. Во насока на нова прашање каде влегува потенцијалот на нуклеарната енергија на европско ниво и колку е ова долгорочно решение за европските држави, со оглед на трендот на повторно отворање на неколку нуклеарни централи во повеќе европски држави, да бидеме поконкретни. Франција до крајот на 2022 планираше да рестартира 27 од 32 изгаснати нуклеарни реактори со цел да намали зависноста од руските енергенси. Сепак во перспектива на ризиците кои нуклеарната енергија ги носи со себе, особено по епизодите во Чернобил и Фукушима, дали долгорочната ориентација кон нуклеарна енергија може да биде решение за проблемите на енергетската зависност на Европа? Конкретно за Франција, тоа што не успеа да ги рестартира изгасените реактори, укажува дека нуклеарната енергија не гарантира сигурност во снабдувањето, а тоа е еден од главните аргументи на незините поборници. Така. Но, да се вратиме на прашањето, значи, факт е дека за изградба на нуклеарки се потребни најмалку 25 години, по цена 5 пати повисока од обновливите извори на енергија. И секако обстојуваат ризиците кои ги споменавте, може би ублажени со новите типови на реактори. Понатаму, друг факт е дека заради начинот на кој се дизајнирани и функционираат европските пазари на електрична енергија, ако повеќето земји развиваат варијабилни обновливи извори на енергија, не може една земја изолирано да се сврти кон нуклеарна енергија која функционира во базен режим. Едноставно, на тие пазари базните електрани немаат економска смисла. Трет факт е дека од интерес на фосилното лоби е да промовира нуклеарна енергија со цел да го одложи збогувањето со фосилните горива. И да сумирам, одговорот на прашањето е би бил не на вашето прашање. Значи, не за градење на нови нуклеарни електрани, прво нема време, а ниту економика. И може би да останат да работат старите за да го помогнат патот кон карбонска неутралност до 2050 година. Марко, да почнеме од она што најмногу ги засега нашите слушатели, да се обидеме да објасниме како се формира цената на струјата во Македонија и уште поважно на што се должат поскапувањата кои се случуваат на глобално ниво и кај нас на цената на електричната енергија. Знаеме дека се последица на руската инвазија врз Украина, но што тоа точно значи? Каков е механизмот кој доведе овој судир да ја поскапи цената на електричната енергија? Најнапред благодарам за поканата. Ќе се обидам да ги објаснам начините како регулаторна комисија за енергетика ја формира и цена на струја, и цена на нафтени деривати, цена на природен газ, цена на парно, за да се објасним уште еднаш дека тоа не е никаков баук, туку е едноставна математичка операција. Конкретно за цената на електричната енергија, значи електричната енергија е како стока, како продукт кој што се купува и во делот на регулираниот пазар на електрична енергија, нашиот универзален снабдувач Евана Хоум распишува тендер и набавува електрична енергија. Бидејќи е таква ситуацијата каква што е, на тој тендер до сега, за да се обезбеди ценовна стабилност, секогаш се јавува ЕСМ и ги обезбедува 100% од потребите на домаќинствата и малите потрошувачи кои што се снабдуваат на регулираниот пазар. И таа цена што ќе се постигне на тој тендер, таа ни е влезна цена. На таа регулаторната комисија за енергетика никако не може да влие, бидејќи врз основа на тендерска постапка. И таа формира, предпоставувам, најголемиот дел од цената, која потоа излезна, така е, некаде да речем, сега веќе 50 и нешто проценти. Значи, тоа е тој дел во однос на електричната енергија која што се набавува како продукт. Потоа, друг дел кој што го имаме се користењето на мрежарините. На мрежите, тоа е преносна мрежа и дистрибутивна мрежа. Кај преносната мрежа определуваме трошоци за плати, трошоци за материјали, трошоци за осигурување, вообичаени трошоци. Понатако определуваме одреден профит на компанијата, која што мора да го има, и определуваме трошоци за загуби на електрична енергија. И тој концепт е ист
и кај преносната и кај дистрибутивната мрежа. Значи сега граѓаните добиваат, сметката им се состои од два дела. Едниот е во делот на електричната енергија набавена како продукт и другиот дел е мрежарината. Мислам дека ја објасни методологијата по која регулаторната комисија за енергетика работи. Тоа беше содржано прилично во првото прашање, иако ова ми беше второто прашање. Сепак само сакам да прашам, тоа е претпоставам методологија која се употребува во повеќе европски држави на истиот начин на формирање на цена. Апсолутно. Не сме иновирале ништо посебно во таа Нашата смисла. методологија е основата на нашата методологија е изготвена во 2008-2009 година со помош на Светска банка и со помош на Европска комисија. Тие финансира еден поголем проект тогаш во регулаторната комисија за енергетика, на која што е равнова на нашата методологија работеа врвни европски експерти кои што се реномирани. Нивната компанија во делот на консултантските услуги е една од најреномираните во Европа, така да тој концепт кој што е во Македонија го има во цела Европа. Ние не можеме да работиме надвор од стандардите кои што се вообичаени за Европа, и тоа е тоа. Методолошки нема друг начин. Така се пресметува цената на електрична енергија таму каде што определува регулатор за мрежарини, така се определува во сите европски земји. Така. Тоа е тоа, само ги имаме различни влезни податоци. Струја у моји венама, мрак около мрак. Добро, да прашам повторно на оваа тема, се задржуваме како функционира воведувањето на блок тарифите и дали ги даде очекуваните резултати. И едно поопшто прашање, дали се видливи заштеди на електрична енергија по сите упатени апели до граѓаните, вклучително оние од регулаторната комисија? Истовремено остана нејасно колку е уделот на она што владата го субвенционира во сметките за електрична енергија, па може ли да разјасниме точно колку товар понесе државата во намирувањето на сметките за електрична енергија кај едно просечно домаќинство, да речеме? Значи, функционирањето на блоковите сега за сега е одлично и дава резултати. Имаме, се разбира, вообичаени проблеми, дека сега со воведувањето на блоковите и читањето од електродистрибуција треба да биде поредовно, се соочуваме со одредени проблеми, кога не е редовно кај граѓаните, бидејќи доколку не е редовно, тогаш таа потрошувачка би му отишла во четвртиот блок, но тие жалби кои што се поднесени до регулаторна комисија за енергетика во однос на овој проблем 100% се решени во полза на граѓаните. Знам дека некогаш се нестрпливи граѓаните и веднаш кога ќе ни испратат мејл, значи по мејлови решаваме, очекуваат веднаш да донесеме одлука, но мора да водиме управна постапка за жал. Ние сме второстепен орган и мора граѓанинот прво да се обрати до снабдувачот, до универзалниот снабдувач и потоа ние како второстепен орган носиме соодветна одлука. Ако не го почитуваме тоа, Јасно. тоа ќе ни падне, таа одлука ќе Значи, ни падне на суд. Значи ние блоковите ги воведовме од една единствена причина да ја намалиме потрошувачката на електрична енергија во државата, бидејќи увидовме дека 1% од домаќинствата трошат 20% од купните потреби на електрична енергија. Значи некаде за по први 5-6 месеци од примената на овие блокови, заклучно со февруари, намалувањето на потрошувачката е околу 15,5%. Тоа е одличен процент. Тоа е добро, да. Сега тука апсолутно имаме и влијание на поволните временски услови. И во Сигурно. летото Сигурно. не беше толку топло во август, во септември, имаше периоди кога немаше потреби од клими. Зимата беше исклучително блага. И тоа си има соодветно влијание и според нашите анализи тоа влијание е некаде на добрите временски услови е намалување на потрошувачка од 5 до 6%. Другите Но 10 се сепак на останатите граѓаните. Се на граѓаните затоа што внимавале во однос на својата потрошувачка на електрична енергија, што ни беше и основна цел. И она што е битно во сето тоа е дека ние нашето домашно производство, кој што го има и ЕСАМА, вклучувајќи го тука и ТЕЦ Неготино, во 2022 се стабилизираше. 2021 да беше исклучително лоша, но 2022 е значително зголемено и за првите 2 месеца за 2023 споредено со 2021 имаме 80% поголемо производство од тоа што било во 2022.
Добро, како би се одвивала енергетската транзиција кај нас, па и на глобално ниво, со оглед дека за нашите граѓани од голема важност дебатата за самостојно производство на струја во самите домаќинства, дали можноста за производство на струја во секое домаќинство преку децентрализација на енергетскиот систем може да стане реалност кај нас? Апсолутно и ќе стане. Значи, ние влеговме во една енергетска транзиција во 2021 тотално непланирана. Голем број од потрошувачи на електрична енергија своите потреби ги обезбедуваа на слободниот пазар. И од цена 50 евра, они дојда први беа на удар, 300, 350 евра, 400 евра, и тоа сериозно влијаеше на нивната на нивното работење и на значително зголемување на нивните трошоци. Тука сватија сите компании дека можат да инвестираат во фотоволтаици, особено поголеми индустријски објекти, кои што си ги поставија на своите кровови. И 2022 е година кога се изградени нови 153 мегавати обновливи извори. Значи, од нигде никаде 153 мегавати кои што се Никнуваат. Значи, тоа е година во која што никогаш сме немале толку ново изградени производни капацитети. Регулаторна комисија за енергетика издала 267 лиценци за производство на електрична енергија. Значи, 150 мегавати е некаде сериозна бројка, тоа е поголем инсталиран капацитет од Осломе, например, за 30%. Так, за компарација добра. И некаде со тие 150 мегавати може 6 града во Македонија да си ги задоволат своите потреби. Следна работа која што верувам дека ќе се случи сега е поставување на фотоволтаици кај самите домаќинства. Так. Значи, согласно правилник за обновливи извори кој што го носи Министерство за економија, секое домаќинство може да постави фотоволтаици до 6 киловата и тој тренд веќе започнува, имаме некаде во моментов околу 600 домаќинства кои што имаат поставено фотоволтаици. И тој тренд тамо ќе се зголемува, бидејќи имат домаќинства кои што може да се го дозволат тоа, дополнително кон тоа негде 30% од таа инвестиција делумно ја покрива и владата преку соодветни фондови и на тој начин ќе имаме, бидејќи како по структура на потрошувачка, домаќинствата ни се најголеми потрошувачи. И верувам дека голем дел од нив ќе инвестираат за да си ги намалат своите трошоци за електрична енергија. Сигурно. И тоа ќе се случи и во 2023, и во 2024 и во следниот период кој што ќе ни доаѓа. Наместо заклучок, неколку факти. Во првите 10 држави со најголем раст во уделот на обновливи извори во нивните енергетски сектори се и Мароко на второ место, Уругвај на 5-то место, Никарагва на 8-то место и Коста-Рика на 9-то место. Мароко сакаше до 2020 да постигне удел на обновливи извори во вкупното енергетско производство од 42%. Успеа да стигне до 37%. До 2030 година планира овој удел да биде 52%, тоа 20% од соларна енергија, 20% од ветер и 12% од други извори. Учеството на обновливи извори во производството на електрична енергија во Никарагва е дури 75,2%, раст од 60% во 2019 и 26% во 2006 година. Геотермалната енергија допринесува со 21%, ветрот со 16%, хидропотенцијалите со 15%, биомасата со 14% и соларната енергија со 0,6%. Во Коста-Рика скоро цела енергија доаѓа од обновливи извори, 98%. 67,5% од енергијата е од хидропотенцијали, 17% од ветер, 13,5% од геотермални извори, а 0,84% од биомаса и соларни извори. За секој случај, Коста-Рика има и класични централни на фосилни горива кои придонесуваат само со 1,16% и тоа само како план Б. Ако можат Мароко, Уругвај, Никарагва и Коста-Рика, вреди ние барем да се обидеме.